И во корона пандемија вечерва на четири јазици во градот на мостовите гласно ќе се рецитира познатата тъга за југ, со која ќе се отвори 59-тото издание на реномираните Струшки вечери на поезијата. Иако во редуцирана форма, поетскиот фестивал ќе ги задржи препознатливите програмски содржини, а ќе им посака добре дојде на повеќе од 30 домашни и странски поети од постарата, но и од помладата генерација, кои ќе бидат дел од фестивалските читања. Поради актуелната состојба со ковид-19, физичко присуство ќе имаат само домашните поети, додека учесниците од странство ќе бидат претставени преку видео читања заради рестрикциите, но и заради минимизирање на ризикот од ширење на вирусот. Специјално видео обраќање, како и видео читање подготви и годинешниот лауреат, израелскиот поет Амир Ор, кој ќе биде специјален гостин на следното 60-то јубилејно издание, кога и ќе му биде врачен златниот венец, заедно со лауреатот за 2021 година. Оваа година учесниците од странство се претставени претежно преку видеочитања. Имаме двајца гости од странство кои што по една среќна околност можеа да присуствуваат физички. Вечерва е свеченото отворање и читањето, Меридијани, со церемонијата на отворање. Утре е прогласувањето, односно претставувањето на добитникот на наградата Браќа Миладиновци 2019 година, тоа е Јовица Ивановски. Утре се претставува неговата книга во целосен препев на англиски јазик. Потоа е претставувањето на петте кандидати во потесниот избор за годинешното доделување на наградата Браќа Миладиновци, доделување на наградата Стојан Христов, вечерта е вечер на Версополис поетите и претставување на видеата што ги испрати Амир Ор, значи песните што тој ги читаше. Утре поетското читање Кругови и манифестацијата Мостови, која што секако нема да бидеме во можност да ја одржиме на самиот мост на поезијата, туку овде на терасата на Хотел Дрим. Директорот на манифестацијата додава и дека целосно ќе бидат запазени сите здравствени протоколи. Фестивалот започнува вечерва во 20 часот и 30 минути на летната тераса во хотелот Дрим, а ќе заврши на 30 август во недела. Вкупниот број на капацитет на публика, вклучително и учесниците на вечерашното отворање, е 70 луѓе. Влезот е согласно протоколите по така наречен коридорски систем, со пункт за дезинфекција, со задолжително носење заштитни маски, така што првенствено ни е во интерес заштитата на здравјето на учесниците и на посетителите. Инаку, Струшките вечери на поезијата се најголемата светска поетска манифестација што се одржува секоја година во градот Струга. Манифестацијата е основно одбележје на градот како туристички центар и на неа присуствуваат најмалку 200 светски поети. На поетскиот фестивал, меѓу другото, се доделуваат и најголемото признание за целокупна поетска дејност Златен венец и наградата Браќа Миладиновци за најдобра поетска книга на македонски јазик.